umjetnike od jedna strana bara mnogo vrijeme ne možeš da se posvetiš na, na svojata familija. A od druga strana pa dava jedna mnogo голема креативна енергија. Која ќе кажеш дека си уметник во, во Македонија, сите луѓе го поставуваат прво прашањето на, на екзистенција. Забораваат дека за живот не треба кузне колку многу. Битно е да си внатре исполнет. Затоа уметноста е најубавиот експеримент. Како јас тргнав до Прилеп? Тоа беше многу, многу чудна работа, бидејќи немам ателје, немам простор за работа. Бев на своите магистерски студии, бев при крај. Никако се чувствував притиснат. Значи имав рок, околу што требаше јас да ги завршам моите магистерски студии. И имав проблем, пошто немав каде да ги с работа. А желбата да, да работам скулптура беше посилна од се. И тоа се случи многу, многу ненадејно. Бев на сајем за... Значи, бев на технома. Барав алати за, за работа на мермер. И еден колега ми кажа, продаваат алати во Ларин, Скопје. И бев тамо. И ги најдав алатите што ми требаат. И кога ги купив, бидејќи тие беа многу скапи алати за, за сечење дијамантски пили, за сечење мермер. И баш газдата на, на, на таа фирма, така што ги продава, вика, добро се, вие можеш да отсечеш цела планина. Што планираш да правиш? И аз со најка му реков, па добро, јас би отсекал планина, ама каде? Тој муавет во неговата канцеларија видов делови од нивниот рудник и помислив дека тоа е сивец на мермерен комбинат. Но тогаш дознав дека тоа е нов рудник, кој што на истата планина сивец имаат отворено свој ископ на мермер. И во тој муавет ги, ги прашав дали може да ги искористам тие дискови што ги купив, да пробам на нивниот мермер како ќе работат. И така, во, во еден фин склоп на околности, во март 2002 година, значи јас бев тамо негде февруари, тие ми рекоа, сега не ни можеме да те однесеме на рудникот, пошто тамо има снег, високо во планина е, ке... Кога ќе се стопи снегот, кога ќе се стабилизира, ќе одиме. Кога стигнав тамо во Прилеп, на рудникот, и јас ќе работам некои, некои парчиња кои што се, бидејќи блоковите имаат своји жили, имаат своја шара и текстура, за да се извадат чисто бели плочи, остануваат делови од тие блокови кои што никој не ги користи. Јас ги прашав дали може да, да е работа мојата магистерска работа од такви, од такви парчиња. Рекоа, може каде да ти ги донесеме? Ја викам, нема каде да ми ги донесете. Може ли некако да направиме, јас тамо да дојдам да ги работам? Во главном, живеев тие три години во, во Точила и секој сабајле комбето во 6:10 го чекав пред економскиот факултет во Прилеп. Таму ми беше мене станицата. И се случуваше да морав да станам во, во, во 5 часот и 10 и 20, значи тогаш ми звонеше
будилникот, тогаш морав да станам за да приготвам јадење, вода, тие сите работи што ти требаат за да преживееш еден ден некаде. Исто како да те носат некаде на пуст остров, да преживееш денот и да си се вратиш дома. Тоа е планина, не, вода има негде, тамо треба да одиш во планината, 2 км нагоре, некој изворче. Тоа ми беше многу тешко, затоа гледав да си ја носам водата од дома. Јадењето па ако го забореш, ке си се вратиш дома гладен. Плюс тоа, последната година ми се роди кирка ми. И кирка ми и жена ми живеја одвоена од мене, живеја во Скопје, ја живеев во Прилеп. 3 години откако не сум бил во Прилеп, може би е од моја страна и не знам, дури се осеќам и виновен за тоа што знаеш како, некој дело каде што си потрошил време, енергија, пари, крв, емоции, љубов, сите тие да не отидеш така да ги оставиш, да заминеш и 3 години да не ги видиш. Не знам, јас мислам дека е се во ред, бидејќи се слушам со еден пријател и тој ми каже дека се во ред. И тоа е тоа, само телефонски ми имаат кажано како се и ќе видиме. Бесконечноста затвара во некој ток, а енергијата е слободна. Идеја која што ќе ја представа таа енергија, како континуитет на создавање и на уништување. Сакав таа алка и тој синџир на поврзаност едно со друго да го представам низ форма, бидејќи формата е мојот јазик. Енергијата е целата таа слобода и целата таа одлука на каде ќе тргне таа енергија. Значи, пространството се расшири толку многу, значи, од толку стеснета идеја на тоа бесконечно затворено движење, добив ново поле. Значи,
ново разгранување, значи дисперзија на таа идеја. Значи од тука завршува тој континуитет во мало. Секое делче, секој дел од светот содржи некоја енергија. И енергијата има таков некој затворен цикличен ток. И ако успеем преку форма, јас тоа да му го објаснам на некој што воопшто не ги разбира ликовните елементи, јас сум ја постигнал целта. Дали вредеше? Па, вредеше, бидејќи таква шанса, мислам дека можеш да добиеш еднаш во животот. Well, the moon is broken and the sky is cracked. Come on to the house. The only things that you can see is all that you lack. Come on up to the house. All your crying don't do no good. Come on up to the house. Come down off the cross. We can use the wood. You gotta come on up to the house. Got to come on.